Голем број верници во саботата на христијанскиот празник посветен на Свети Теодор Тиран го посетија местото кај Кочански рит, каде се одржа Народен црковен собор во чест на празникот. По тој повод од православниот црковен храм информираа дека на 22 март на ова свето место ќе се постави камен темелник и ќе започне со градба нов црковен храм посветен на Свети Јован Богослов. Како што сме запознаени, во местото викано Кочански рит се одржува еден црковно народен собор, токму на денот посветен на Светиот Теодор Тиран во првата сабота од Великиот пост, еден собор кој што е посетен од страна на голем број на верници, па поради тоа, бидејќи многу луѓе доаѓаат и го почитуваат ова место, ова буквално свето место, ја користиме приликата да им соопштиме една радосна вест, а тоа е дека на 22 март ќе се освети камен темелник на храм посветен на Светиот Јован Богослов. Чинот на осветување на камен темелникот ќе го направи неговото високопреосвештенство митрополитот Бергалнички Иларион во сослужение со повеќе свештеници од, нели, намесништвото. Со овој црковен храм, верниците од овој дел на градот ќе имаат можност да ги извршуваат своите духовни потреби, молејќи се за здравје и среќа на најблиските.